Поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Владимир Атанасовски доцна синоќа беше спроведен од кривичниот суд Скопје-1 во истражниот затвор во Шутка, откако судија на претходна постапка го прифати барањето на обвинителството за организиран криминал Атанасовски да помине 30 дена во притвор. Шефицата на обвинителството Вилма Русковска изјави дека барањето за притвор е побарано затоа што обвинителството се сомнева дека Атанасовски може да го повтори кривичното дело, да влие на сведоците и да побегне надвор од државата. Тоа го образложувам со самиот факт што обвинетиот како поранешен директор на Управата за безбедност и контраразузнавање сигурно има стигнато доста пријатели по слични такви служби, како во регионот, така и по широко, дека е запретена минимална казна затвор од 4 години и според обвинителството, тоа е доволен основ дека истиот може да се даде во бегство. Значи, тој на вистина не е повеќе директор во Управата за безбедност и контраразузнавање, но како поранешен директор, тој сепак има големо влијание на дел како од вработени таму, но и меѓу луѓето. Знаеме дека секојдневно се одржуваат мирни протести, повторно пред зградата на собранието, мирни протести како што беа и по иницијативата за заедничка Македонија, но сепак кои протести ескалираа во едно крваво насилство. Адвокатот на Атанасовски Јордан Апостолски изјави дека одбраната ја потенцирала праксата на Европскиот суд за човекови права, а поврзана со приведување и изрекување на мерката притвор. Па ја потенциравме праксата на Европскиот суд за човекови права, а знаеме дека скоро сите предмети кои се пратени пред Европскиот суд за човекови права од Македонија се изгубени, дека обвинителството треба да понуди конкретни докази, конкретни факти, врз основа на кои околности они го докажуваат намерата за бегство или за да се повтори делот. Обвинителството за организиран криминал го побара притворот за Атанасовски, откако двајца обвинети за упадот во собранието на 27 април го посочија како организатор, а обвинителството го сомничи за кривично дело здружување заради непријателска дејност. Атанасовски има право на жалба пред кривичниот совет на Основниот суд Скопје 1.